Кандидатите кои што ја посетуваат обуката за оџачари деновиве излегоа на терен и го почнаа бесплатното чистење на 100 оџаци на граѓаните што се пријавија на повикот на градот Скопје. Обуката што ја организира град Скопје во соработка со Министерството за труд и социјална политика и Агенцијата за вработување на Република Македонија ја посетуваат 10 кандидати и ќе трае 3 месеци, а за време траењето на обуката секој учесник ќе добива надомест од по 9000 денари месечно. По завршувањето, секој од кандидатите покрај сертификат ќе добие основни материјали за отворање сопствен бизнис и извесно вработување, имајќи предвид дека чистењето на оџаците ќе биде субвенционирано од градот. За потсетување, за сега во Скопје има само осум регистрирани оџачари, а 45% од вкупниот број домаќинства во Скопје се греат на дрва, што е една третина од уделот во вкупното загадување на воздухот во градот, а општо е познато дека неисчистен оџак загадува најмалку двојно повеќе во споредба со исчистен оџак.